Они никогаш нема да успеат да го денонцираат овој човек. Овој човек секогаш ќе ја има емпатијата, поддршката и разбирањето од народот. Заради тоа што секој човек нормален сочувствува со болката на овој родител. И секогаш народот ќе биде на негова страна. А оние што се трудат да го навредуваат овој човек, де факто ги навредуваат и тие кои што сочувствуваат со овој човек. Они зборат против сите родители кои што се чувствуваат исто како овој човек. Доктрината на владеење на ова раководство на ВМРО е подобро да ти се плашат, него да те сакаат. Оној што му е советник за пиар, односи со јавност, политика и така натака, на Мицкоски, неговата доктрина е таа. И ние сме дебатирале у неколку наврати дека Груевски згреши затоа што Груевски сакаше сите да го сакаат, а не треба така, треба да подобро да се плашат. Ова се нивни зборови. Така да, таа е доктрината која што они пробуваат да ја спроведат. И се што се случи? Таа доктрина многу брзо им падна у вода, затоа што после ваков настан, сите рационални стравови кај овие родители се изгубени. Кај родител рационален страв или најголем страв е да не го изгуби своето дете. Е, се овие луѓе тој страв го преживеале и веќе немаат таков страв. Немаат страв овие луѓе. Не се плашат овие луѓе од ништо.